Истокот лани во просек го напуштал по еден и пол жител дневно, покажуваат најновите статистички податоци. За една година, одовде засекогаш се иселиле 450 лица. Две третини од нив збогум им рекле на градовите, а една третина се простиле од родните села. Селата од Каменица, Берово, Пехчево и Виница се четирите најкритични места во регионот каде иселувањето е најмасовно. Е, па избегаа младите, тражат работа. На пространство, тука платата малку. Ништо подобро не е ниту во Штипско-Карбинскиот регион, каде млади во селата речиси и да нема. Зашо нема живот, затоа ќе се иселува. Нема паре, нема работа, ќе се иселува, мора да се иселува. За пари, нема работа. Е, затоа бегат. Останаа само тие како мене тртеи. Младите се иселуваат затоа што нема тука средства да останат у село. И немат многу во сметка да работат за земјоделие и бегат. Сепак, најмасовно иселување е од градовите. Одовде дневно карта за еден правец лани извадил по еден жител. Пари не дават. Поради тоа сите се селат. 80% се иселени, нема млади луѓе. Нема пари. Народот се плаши. Сега еве со оваа неизвестност кај нас, најмалце ќе избегат 15.000 души. Ваквата динамика со брзина на светлината ја менува демографската слика на регионот, но има свои тешки последици врз и онака слабата економија. Тие млади луѓе во екот на нивната творечка активност ја напуштаат државата. Значи, токму кога се способни да го дадат својот придонес за развој на стопанството на државата во целина, тие се иселуваат и своите квалитети, своите способности ги даваат во други држави. Официјално, источниот регион има 188.000 жители, но тоа е математика од пред 13 години. Колку од нив останале овде е голема дилема, зашто ланските бројки на иселување не се многу оптимистички.